Криминалната власт на ВМРО ДПМН не може да го покрие својот криминал со измислени лаги во кои што никој не верува. Пратеникот на ВМРО ДПМН, Васил Пишев, е срам за цела Струмица. Кутриот Пишев добил наредба од врвот на неговото криминално раководство на партијата како знае и умее да измисли нешто за да го напаѓа градоначалникот Зоран Заев само со една цел – да ги покрие и сокрие сите криминални активности на ВМРО ДПМН. Лагите на Пишев се потврдени невистини. Дури и самиот Пишев мафташе со погрешни документи пред камерите, со што бесрамно ја лаже целокупната јавност. За да се презиваш Пишев, а пишаното да не знаеш да го прочиташ како што треба, е срамно. Арно ама, според поговорка која вели, домашниот есап на пазарот не излегува. Есапот на Пишев да ги отцарни Зоран Заев и фирмата Тритерол не му излезе пред јавноста како што тој замисли. Вистината излезе на виделина и се покажа дека Пишев излажа уште еднаш. Реакцијата на општина Струмица и демантот на компанија Тритерол покажаа дека Пишев повторно е ставен во стапица. Како се служи со невистини? Бурата од реакции на граѓаните од цела Македонија покажаа што мислат тие за Пишев и за неговите инсинуации. Но кога Васил Пишев е во прашање, тогаш таквите негови излети не се ништо ново. Што да се каже за човек кој покажува среден прст, а потоа вели дека играл рап? Што да се каже за човек кој пред антикорупцијската комисија прикажува еден извештај за неговата имотна состојба, а криејќи ги своите недвижнини и бизниси во Бугарија, таа состојба е сосема друга? Што да се каже за човек кој иницираше разни незаконски мерки за да го избегне поразот од Заев на последните локални избори? Од таков човек и квази политичар не може да се очекува ништо друго, освен и понатаму да држи пресконференции во кои ќе се користи со гнасни лаги. Му порачуваме на лажниот струмички рапер дека залудни се неговите обиди. Тој, неговиот лидер и неговата партија ВМРО ДПМН мора да ги пакуваат куферите. Правдата се враќа, следува одговорност. Нема спас за Никола Груевски и неговото криминално друштво.